Штипскиот драматург Кацаров промовиран на Саемот на книга во Скопје. Пред љубителите на убавиот пишан збор, Кацаров за прв пат се претстави и како автор за деца. Поигрувајќи се со фантазијата и можностите на имагинацијата, авторот ги заменил улогите куче и човек. Всушност, преку Бало вие гледате што му се случува на авторот, на Трајче Кацаров. А Трајче Кацаров е само прототип на еден урбан човек, кој што има сѐ помалку луѓе, пријатели, човеци, како што викаат во Кавадарци, со кои што може да се среќава, да разговара, да разменува мисли. И на крајот од криштата да се радува. Во случајов, преку улогата на песот, авторот на книгата се нурнува во својот имагинарен свет, како излез од сувопарното секојдневие. Секој еден во себе си го носи тој јунак и го чека времето кога тој јунак ќе излезе од себе или тој ќе го проектира во една, да речеме, ситуација како што сега го проектира Бало, да речеме, во одењето или неговиот пат во Таратамбур. За зборот да ја заинтригира пребирливата читателска публика помлада од 10 години, секоја страница е соодветно илустрирана. Се работи за исклучително убави и многу симпатични цртежи, кои што се вклопиле во целокупната приказна. Со оваа најнова книга сликовница Кацаров се запиша и во редот на авторите за деца. Досега тој својот потпис го има ставено на повеќе драмски текстови, раскази и поезија, како и многу критички осврти и есеи.